Добро дојдовте назад во утринската програма на Телма. Утрово да си кажеме со колегата Митко Билјановски, новинар, уредник во Слободен печат. Добро утро. Митко, добре дојдовте во студиото на Телма. Добре. Како сте? Па, како што е ситуацијава, добро. Со оглед на околностите, окей. Последните вести од Украина велат дека е гранатиран центарот на Харков, дека долг километарски конвој на руска војска се приближува кон Киев, значи се тоа медиумите го толкуваат како подготовка за голема офанзива за главниот украински град. Всушност, извештаите и информациите од теренот се менуваат од минута во минута. Да, и многу е тешко да се открие кои се точни, кои не се точни, кои се дел од психозата, од психолошката војна, кои се реални. Бројот на жртви не може да се утврди, може само да се нагаѓа, има разни сообщенија. Кои се точни, ќе се види дури премногу доцна, кој ќе виде. За жал, последните информации говорат и за цивилни жртви при гранатирањето на Харков, дека има повредено многу и загинато цивили, меѓу кои и деца. Инаку, почитувани гледачи, Митко Билјановски е новинар долгогодишен со огромно искуство, кој целата своја кариера има посветено на следење и анализа на вестите од светот. Значи, дескаджија до коска, што велиме ние во занаетот. Човек кој со одлични познавања на глобалната политика, односно на случувањата во светот, на глобалните случувања. Благодарам, тоа е комплимент. Тоа е и повод за денешното гостување. Каков заплет или расплет се очекува на актуелната украинска криза? Искрено не знам да ви одговорам на ова прашање, затоа што не очекував ни ваков заплет дека ќе биде. Не очекував дека во 21. век некој лидер ќе се осмели да спроведе воена агресија, инвазија врз друга суверена земја. Иако еден ден пред да тргнат тенковите, инвазијата и да удрат проектилите, Москва тврдеше упорно, нема да напаѓаме. Така што сега е мощно тешко да се верува на било што што ќе каже Путин, било што ќе каже неговите министри, било што ќе кажат од Кремљ. Всушност, сите беа затекнати на некој начин или изненадени. Да. И од доцна веројатно сватија дека Путин не се шегувал, односно дека заканите негови требало се сватат сериозно. Тој продолжува се заканува, за жал. Да, тој и се заканува, а од друга страна кажува дека е тргнал во мировна мисија за денацификација на Украина, за ослободување на Украина, и тоа неговата пропагандна машина се обидува така да го представи. Од другата страна на таа виртуелна железна завеса се сосема поинако испротивставени информациите дека ова е класична агресија на една суверена врз друга суверена земја, каде што страдаат луѓе, дали се тоа војници, дали се тоа цивили, дали се тоа деца, се едно, тоа се страшни и непотребни жртви за решавање на некаков си спор. Што оружјето е, според мене, последната можна алатка да се реши било каков спор. Да, и практично во ова време на цивилизацијски развој недозволиво е да. И во таа смисла нема оправдување за ниту еден акт што го направи Путин и руската армија. Меѓутоа, Путин успеа во едно нешто, а тоа е да го открие ли, така како што го нарекува тој, лицемеријето на Западот. Стана видливо она нерешителност, неодлучност и се поставува прашањето зошто постои Европската унија кога не може да одговори единствено како што треба и дури и во вакви ситуации. Европската унија е сосема трета страна во овој конфликт, во оваа цела драма, трагедија што се случува, затоа што Европската унија како систем така изградена да действува бирократски, бавно и со други зборови неефикасно. Најлесно им е да вршат акција земји што се силен авторитетен лидер што имаат, како што е Русија, како што е Путин, како што е Кина, како што е председателот Си Џинпинг, како што е Белорусија, Турција, може би Унгарија во таа категорија спаѓа. И лесно е, кога има еден неприкосновен лидер, да тргне, да се нареди акција, макар тоа да е најстрашна возможна. А Европа мора прво да заседава, да ја оцени која е опасноста, да договори како ќе се действува, па се бара консензус да се действува. И сега нејзината реакција е бавна. За првиот прашањето, дали на некој начин Западот ја
Така го сваќам. Дали Западот ја втурна Украина во оваа војна? Не ја втурна, можеби, но ја оставија сами. Тоа беа пораките и на Зеленски. Никој, сите не декларативно не поддржуваат, но гинеме сами овде. Така, Украина така го толкува ова однесување на Западот. Иако Западот не знаеше што точно да прави со Украина, затоа што, и таков е мојата печаток, дека нема јасна и прецизна политика за НАТО, за Украина, за заканата од Русија, иако Русија е во најновата, мислам, во новата доктрина НАТО е посочена како главната опасност за НАТО. И политиката беше нејасна и непрецизна што со Украина во таа ситуација. И понудија на Украина членство, Украина тоа го стави во уставот, меѓутоа и раководството во Украина не е одрас на целосната воља на украинскиот народ, односно на украинските државјани. Не се само тие што го поддржуваат Зеленски и жители на Украина, има и други. Има и 19% руси. Има и проценти руси. Има, многу е сложена и историјата и сегашноста, а уште посложена и иднината на Украина, со ваква распределба етничка, верска, па и јазична, ако сакате, политичка. Тоа е многу расцепкана земја и не може да се става црно-бело да се разгледува. Многу е сложена ситуацијата и не знам како понатаму ќе се развива. Ајде, ќе се навратиме на расплетот можен за Украина и може би низ предлогот на Хенри Кисинџер даден уште во 2014-та година, неговата стратегија за решение на прашањето, на украинското прашање, како што тој го нарекува. Но претходно сакам да ве прашам, светот изминатите два дена се осврна и на ликот, односно реакцијата на министерот за одбрана на Русија, Сергеј Шојгу, кога Путин му нареди да го стави во борбена готовност нуклеарниот арсенал. Светот се занимаваше со анализа на неговиот лик и експресија на потезите и на реакцијата. Тоа се толкуваше како одредена збунетост, односно одредено несогласување со рускиот председател. А несогласување во Кремљ сега според мене не е возможно се уште, затоа што Путин ги има строго построено луѓето дури и од најтесниот круг околу себе. На Запад експертите, аналитичарите, лидерите се вџашени од односот на Путин во изминатиот период. Многу ми накажуваат за него дека е параноичен, дека токму затоа ги седнал на 5 метри, да речи, на своите соговорници, како што беа германскиот канцелар и францускиот председател. Дури кога го објавуваше декретот за признавање на Лухански и на Донецк, неговите соработници од Советот за безбедност, што се највисокиот државен врв на Русија, беа седнати на десетина метри на столчиња, како ученици во училница. И имаше друга анализа што вели дека низ годините Путин веќе се ослободува и од поширокиот, го стеснува кругот околу себе. Дури не се знае дали воопшто има некој во тој круг или останат сам. Каде што ќе му текне, како ќе се разбуди со бајлето, така ќе се однесува денот, ќе наредува војна или ќе наредува мир или ќе дава декрети или и никој не може се уште да му се спротивстави во Москва. Од друга страна, вела дека Путин сите свои акции ги планира и ги подготвува долго и внимателно. Дека и оваа воена инвазија не е од вчера за денес и покрај тоа убедувањето, туку дека е школски поучебник подготвена стратегија која почнува уште во 2014-та со смената на тогашниот проруски председател на Украина Виктор Јанукович и сето она потоа што се случува анексијата на Крим, соборувањето на малезискиот авион со мнозинство украински патници, ако се сеќавате, над Украина. Холандски и украински патници имаше таму. Така. Значи, од тогаш се подготвува војната, меѓутоа сега и дошол моментот. Едно е да подготвувате... Војната состои од повеќе делови. Подготовка, напад и излез. Едно, подготовката, знаеме сите, сега гледаме дека ни била пред очи, меѓутоа не сме ја виделе како што дури од лани е забележено тоа концентрирање на руски трупи. Веќе почна војната, иако јас бев убеден дека никогаш нема да почне таква лудост. И сега е најголемиот проблем и всушност и најтешкиот елемент од планирањето на војните. Како ќе се заврши војната?
што ќе се случи, како некој ден ќе престанат действијата. Дали тоа ќе се повлечат руските сили утре или денеска ќе речат готово, престануваме со војната, или ќе уништат Украина до последен човек, па ќе останат и после некој ќе треба да каже дека војната е завршена. Сакам да кажам, оружениот дел од војната. Како ќе завршила? Некој, ако го планирал да го почне, морал да планира и како ќе го заврши. Не верувам дека Путин има јасна представа како ќе заврши војната. Неговите барања се испорачани вчера на преговарачката маса, да. А тоа е дена зборот, што значи дека треба да биде јасно определена Украина, дека никогаш нема стане членка на НАТО. Да. Да се признае Крим дури и од западните земји, да. И да се врати НАТО на позициите од 97. Да, и тоа сметам дека дури да било до вчера прифатливо, денеска е веќе неприфатливо. Затоа што под притисок од колона, што каже и самиот 30 километри тенкови што доаѓаат кон Киев, нема да се согласи никој со тоа, со тие услови. Треба да се смири војната, треба да прекине војната, треба да прекине пукањето, треба да се смират страстите. И после да се разговара за што е, кој што сака нека поставува на маса, нека се разговара и нека се под притисок, никој ништо нема да прифати. Во таа смисла и анализата на BBC од вчера, искусен новинар аналитичар вели насловот на колумната е дали Путин ќе го притисне и нуклеарното копче. Анализата внатре вели ако некој ме прашаше дали Путин ќе го анексира Крим, ќе речев не, тој тоа го направи. Ако некој ми речеше дека ќе го нападне воено Донбас, ќе речев не, но тој тоа го направи. Ако некој ме прашаше дали ќе се осмели за целосна инвазија на Украина, ќе речев не, но тој тоа го направи. Така што веќе не се осудувам да лицитирам со да и не, дали ќе го притисне и нуклеарното копче. Токму тука јас тоа го спомнав дека веќе не може да му, нити му да му се верува, нити да се предпоставува што Путин ќе направи. Меѓутоа, јас би го кренал тоа прашање на сосема по друга димензија би му дал. И без оглед на војната во Украина, постои нуклеарно копче. Постојат нуклеарни арсенали што се огромни. И пред војната во Украина, и пред заканата за Украина, нуклеарниот холокауст постои и е најсериозна закана за обстанокот на човештвото воопшто. Значи, пострашна, поверојатна опција е од удар на астероид, од разни епидемии и пандемии, се додека има нуклеарно оружје и некој има контрола врз него, тоа е најстрашната закана за човештвото. Јас ќе да подсетам на приказно 1983 година. И тогаш мислам, имаше опасност од нуклеарна... Тогаш беше студена војна и да. Тогаш, ако не се лажам, во септември 1983 година на смена бил офицерот Станислав како му беше средното име не могу. Станислав Петров, генерал руски? Не, офицер. Добро. Чија задача била да следи акциите на непријателските земји, односно на западните, на НАТО и на Америка и да предупреди ако има проектилски нуклеарен напад врз Советскиот сојуз тогашен. Имало таков сигнал дека непријателските сили стрелале проектили и дека Москва ќе биде уништена. Неговата задача, должност, како офицер на тоа работно место, единствена должност, што всушност е имал, е да јави дека заканата е реална, дека Москва ќе биде уништена, што би значило дека Русија треба да активира контрамерки, контраудар нуклеарен. Човекот се дрзнал да реши дека тоа не е реална закана, туку е грешка во системот. И не наредил контраакција. Раскажувал после самиот дека чекал 5 минути како 5 години му биле долги да види дали проектилите што ги гледа на екранот на вистина ќе удрат во Москва или не. Се покажало дека било грешка. И неговиот потек да не нареди контраудар го прави еден од најголемите херои на 20-тиот век, а без никој да го знае неговото име. Човекот после немал никакви привилегии, останал како офицер у пензија да живее до крајот на својот живот скромно. Меѓутоа ја посетил Америка и му било дозволено да приде до нуклеарен силос со нуклеарно оружје американско, што е тогаш било незамисливо, 83-та година. Има документарен филм како он седи таму и кажува
ова оружје некогаш ќе биде употребено. Путин велат дека е параноичен, велат дека е сега гневен поради бавното напредување на руските сили во Украина, гневен поради санкциите што ја соборуваат рублјата, што прават огромна сиромаштија во Русија. Никој не може, дури ни самиот тој не знае дали некој ден ќе стане и ќе го притисне копчето. Добро, системот на нуклеарна не оди само така, треба и неколку генерали да го одобрат. Не оди, меѓутоа има 25-6 нивоа на одобрување. Е, дали има некој Станислав Петров сега? Кој ќе му се спротистави? Тоа е прашање. Станислав Петров, некој обичен човек, значи обична алка. Не верувам дека сите функционери, генерали што се околу него, што не туку така едноставно стигнале до врвот на Кремљ, толку лесно ќе му се спротистават. Тој последно се заканува на сите земји кои воено ја помагаат Украина, меѓу нив е и Финска, Финска како неутрална држава од Скандинавскиот полуостров и непосреден сосед на Русија е под закана. Од друга страна, американскиот председател Џо Бајден, прашан од новинарите на поминување со првата дама, дали американците треба да стравуваат од нуклеарна војна, тој вели кусо не. Да, не е уверлив многу, но Белата куќа после појасни дека не е сосема исклучена таа можност поради факторот што сите го знаеме непресметливоста на Путин. И таа и после крајот на војната во Украина, таа опасност ќе остане. Значи таа опасност мора светот да најде начин малку да ги смири страстите. Меѓутоа, нуклеарното оружје е измислено и така и договорено меѓу светските сили како систем за одвраќање, а не систем за закана абсолютно, и за плашење. Абсолютно, абсолютно. Така што попусти се заканите со нуклеарно оружје, бидејќи јасно име на сите дека нуклеарното оружје како крајна инстанца ќе ја уништи целата планета, дека тука нема победници и поразни. На разумните луѓе тоа им е јасно. На разумните луѓе тоа им е јасно. Проблем е што кога ќе дое неразумен човек. Во Пакистан, во Индија, во Северна Кореја, во Франција. Ја спомнавме стратегијата на Хенри Кисинџер и тој таму вели, ти цитираше дело тоа, дека не е прашањето како да се почне војната, прашањето е како ќе се заврши. Војната тоа е најголемата равенка во најголемата непозната во равенката. Е сега овде има повеќе опции, подолбана Украина. Кисинџер вели таму не е прашањето за апсолутно задоволство, туку прашањето е за избалансирано незадоволство. Да се остави Украина да биде неутрална, ниту да биде да припаѓа на Западот, ниту да припаѓа на Русија. Меѓутоа сепак да се дадат одредени поволности, односно да се признае одредена степена самостојност на регионите во кои живее украинското население, руското население во Украина. Тоа е една од опција, меѓутоа мислам дека тоа требало да биде разгледувано сериозно во периодот кога Кисинџер го има дадено тоа таа препорака, он самиот вели дека не е рецепт, туку е препорака како да се реши во 2014 година. Сега може тоа да е веќе доцна. Сега Западот место да каже дека да во ред на Украина никогаш нема да стане членка на НАТО поради специфичностите историски, културни и обштествени во Украина, што практично е незамисливо да стане Украина членка на НАТО, сега испраќа оружје со цел да се одбрани украинскиот народ од руската агресија. И спроведувањето на сите тие препораки што се од Кисинџер е многу тешко да се спроведат сега. Значи, треба да помине уште некој период на смирување на страстите и помирување крајно, крајен случај, некој ден украинците ќе мора да се помират, ќе мора да се погледнат меѓу себе. До вчера живееле заедно, сега се наспроти станите страни на рововите, луѓе што се од Донецк, луѓе што се од другата страна, од западниот дел. Како и да заврши војната, еве да речеме денеска да се смири војната, тие ќе мора да живеат. Некако. Повторно ќе бидат едните за Русија и другите за НАТО. Повторно ќе бидат едните руски, ќе зборуваат руски, другите ќе зборуваат украински. Значи, клучното прашање е сега како ќе реагира Западот? Како ќе одговори на ова насилие еднострано на Путин? Ќе врши притисок врз Москва со сите можни оружја што ги поседува. Не исклучувам дека крајна инстанца на екстремна реакција на Русија ќе одговори екстремно, со цел да се запре војната пукањето. Ќе се задржи Путин само на Украина или ќе се дрзне да...
Зависи да како Молдавија или кон... гледаме дека ако сака со војна нешто да грабне, се гледа дека тоа малце води потешко отколку што и најлудите умови во Кремљ цртале на тоа картите, тука ќе стигнеме за два дена, тука за два сати, ова ќе го бомбардираме, ќе го неутрализираме. Едно е да го правиш во канцеларија, друго е да го направиш на терен. Секој ден, секој час поминат руските тенкови и целата машинерија што е вклучена троши пари. Нема пари доволно. Така што дури и да е сака да планирал да оди подалеку, да продре може би до Берлин ако го фатат најлудите моменти, нема да може едноставно да го направи тоа. А не, дали... не се постава прашањето дека ќе го нападне Берлин, но во прашање се балтичките земји. Сакам да кажам, тоа е обземено од еуфорија. Ако добро напредуваат, според добро скажувам, ако напредуваат според планот во Украина, може да ја промени доктрината, да ја промени стратегијата, да каже, а зашто да не сите поранешните источен блок, Варшавски договор, да не го обиди нам под клапата на Русија, тоа значи дека всушност до Берлин ќе треба да стигне у таа ситуација. Се зависи од следните неколку дена, неколку недели, како ќе биде ова во Украина. Се надевам дека ќе помине што е можно со помалку луѓе. Украина е таква каква што е, веќе е разорена и последиците и штетите од војната допрва ќе излегуваат на виделина. Русија е исто така губитник. Како и да ова заврши? Сите се губитници. Освен Кина. И Кина е губитник. Дали и Кина е губитник или Кина профитира со таа одредена неутралност, односно тивка поддршка кон Москва? Кина едноставно тивка ја поддржува агресијата врз Украина за да спроведе собствена агресија утре врз Тајван кој го смета за своја територија. Затоа прашувам дали само таа добива ако од ова. Ако падне Русија, рускиот напад, ако не ги даје очекуваните резултати, како утре Кина после ќе го нападне Тајван? Нема да може. Ќе покаже дека или можеби ги следи какви би биле реакциите од западниот блок на Русија, па аха, значи ако вака му прават на Путин, така ќе ми направат мене ако го нападнам Тајван. Но и Путин тука излекува паралела, како можел НАТО да бомбардира суверена држава без согласност на Советот за безбедност на Обединетите нации, зборувам за нападот врз Србија, зошто не би можеле сега ние како под насловот на хуманитарна мисија да го одбраниме руското население во Украина. Тоа исто како да кажеме ако Хитлер правил логори во 41-ва година, зашто сега да не направиме Хитлер ги правил на времето? Тоа не е никакво оправдување. Не е исто, без дозвола на Советот за безбедност беше нападната Србија во 99. Беше нападнато, тоа беше голема грешка. Да. Значи тоа беше голема грешка и стратегиска грешка во период на НАТО кога не знаеше каква ќе му биде улогата, падна неговиот главен непријател, источниот блок, и направи голема грешка, огромна. Повторно едно чудо луѓе загина, илјадници луѓе загина и оставен е преседан направен, што овозможува вакви ситуации после да се случуваат и да се подцепува. Не велам дека ова треба да биде алиби, меѓутоа Путин сега под тој наслов возврека на лицемерната политика на Западот, така тој тоа го насловува. Значи треба Русија и сите земји да земат некој позитивен пример и да го спроведат, а не негативните, така, и да ги повторуваат. Затоа што како што кога се подготвуваме за овој разговор и самиот рече еден ден војната ќе заврши. Еден ден ќе заврши. Ќе заврши, дали ќе биде тоа утре, дали ќе биде после 10 години, после 20. И за жал ќе останат купишта. Украина ќе трпи последици долгорочни, Русија ќе трпи последици долгорочни, Европа ќе трпи последици долгорочни. Целиот свет ќе мора да се промени. И како што рекол палестинскиот поет Махмуд Дервиш, и војната ќе заврши, а водачите ќе се ракуваат, но ќе остане таа изнемоштена мајка која копнае по синот свој, и онаа жена која својот сакан го чека, и оние деца кои го бараат својот татко јунак. Не, јас не знам која предаде татковината, ама видов која плати цената. За жал. Еве денес чекаат родителите и најблиските на војниците што загинаа од торењето на Курск одговор од Путин. Дали каде е истрагата, што е, како е? Нема одговор се уште. За подборницата? Подборницата што потоа. Митко, ти благодарам за оваа анализа што ја сподели во утринската програма на Телма. Сите се надеваме дека ова лудило ќе запре што е можно побрзо. Се надеваме по убави причини да доаѓам тука. Да се видиме за убава причина, да, и да разговараме. Да.